ty nevede, aj keď je za koľko kožka usolové. Kožka je za mneku nejakne. Znaš kožka, kak se kole. Ова е само една од заканите по телефон што ги добива жртвата на семејно насилство од Струмица. 49-годишната жена и незините најблиски секојдневно добиваат повици со ваква содржина. Најчесто се тоа закани по животот на жената и луѓето околу неа, сите кои ги обвинува за распадот на нивниот брак. Но јавате у милиција, на еден чекор на два сам бе. Але држаме под контрола, бе, држаме. И закон... И адвокати, и полиција, и суди, и се. Јас сум закон. Јас сум закон. Нема закон. Жената исплашена од се понасилниот и гневен маж, за помош се упати до Канал 5, но бараше да не го откриеме идентитетот, бидејќи се плаши за својата сигурност. Долгогодишното малтретирање на поранешната сопруга, но и фактот што досега не одговарал пред законот, му дала уште поголема самодоверба, па последниот месец неколкупати и физички ја нападнал. Се честиот пристап на таткото на малолетните деца на жртвата на семејно насилство, тој проба да ги пронајде секаде каде што тие беа засолнети, поднесовме до судот привремена мерка за заштита од семејно насилство во траење од една година. Досега жената трипати се селела со малолетните деца за да се сокрие од насилникот, но ја пронашол секаде, дури до шелтер центарот за жртви на семејно насилство.